Почитувани медиуми, почитувана јавност, Вашингтон Пост, CNBC, National Post, Miami Herald и голем број на други реномирани светски медиуми пишуваат за корупцијата и криминалот во кој тоне Република Македонија поради криминогеноста на македонската власт. Европскиот чувар од корупција ја нарекува Македонија разочарувачка, гласат насловите на веста, која што се пренесе денеска во светот. СДСМ ја претвори државата во пример за корупција во светски рамки. СДСМ ја понижи државата, светските медиуми, наместо да пишуваат за Република Македонија во позитивно светло, благодарение на СДСМ не претставуваат како мека на криминалот и корупцијата. СДСМ секојдневно го руши угледот на Република Македонија во светот. Сите светски медиуми пренесуваат за нивото на корупција и криминалот во Македонија, а нотирани во извештајот на Греко. Со СДСМ државата не оди напред, туку наназад. И тоа не е за изненадување. За прв пат во историјата на демократскиот свет, политичар кој што е аудио и видео документиран како бара мито од 200.000 евра, е ослободен од обвинение. Зоран Заев, кој најавуваше кривична пријава за Бујар Османи, потоа го постави за вицепремиер, а заедно наводно ја подготвуваа државата за борба против корупцијата и европските стандарди. И на тој тим недостасуваше другиот вицепремиер, инвентивен бизнисмен кој ги финансира компаниите со државни пари. Почитувани, никаде во светот преку Фондот за иновации парите наместо во иновации не завршуваат во фирми на функционери од власта за финансирање на реинкарнација и на печатници. И никаде во светот министрите кои местат тендери не се прогласуваат за незаменливи. Е, тоа е вистината која Зоран Заев сака да ја продаде како борба против корупцијата под плаштот на распродажбата на националните и државни интереси. Почитувани, корупцијата и криминалот се вистинскиот проблем на Република Македонија и вистинската препрека за нејзината европска иднина, која што не може да се покрие ниту со капитулантските договори на Зоран Заев. Непотизмот, доделувањето на државни тендери на фирми на функционери од власта, користењето на буџетот како средство за полнење на џебовите на врхушката на власт преку најразлични фондови, не ја носат државата кон Европската Унија и НАТО, туку назад во мрачното транзициско минато. Криминалот и корупцијата не смеат да бидат сликата за Република Македонија во светот. Државата мора да се врати на вистинскиот пат. Со СДСМ тоа не е возможно. За доброто на државата и на граѓаните, оваа власт мора да си замине. Ви благодарам на вниманието.